Турскиот председател Реджеп Тајип Ердоган и рускиот председател Владимир Путин најавија дека ќе ја зголемат соработката од енергетика преку туризам до странска помош за време на самитот на 4 септември во руското одморалиште Сочи на Црното море. Односите меѓу лидерите се заладија откако Ердоган ја налути Москва со неговата поддршка за кандидатурата на Украина за членство во НАТО. Но аналитичарите велат дека исходот од самитот во Сочи е силен знак дека рускиот лидер не може да си дозволи да ги намали односите со Ердоган. Путин не може да си дозволи да го загуби Ердоган. Не му е грижа што прави Ердоган со неговите врски со западните земји и институции. Повеќе го интересира каква соработка може да направи со Ердоган и да има соработка во многу области. Руските власти потврдија дека Турција ќе учествува со Русија и Катар во снабдувањето со 1 милион метрички туни жито во 6 африкански земји. Според договорот, Турција ќе го преработува житото во брашно. Турција би добила и жито од Русија за собствениот пазар. Но аналитичарите предупредуваат дека Москва би можела да го искористи договорот за извоз на украдено украинско жито, прекршувајќи ги меѓународните санкции и дополнително ја зголемува загриженоста поради обидувањето на Турција да ги спроведе санкциите против Русија. Со заострувањето на санкциите, аналитичарите велат дека Анкара станува уште поважна за Русија. Има многу посредници во Турција кои им помогнаа на руските интереси, кои помагаат на Русија да набавува стоки од Запад. На самитот во Сочи, Путин и Ердоган исто така се обврзаа да зголемат билатералната трговија од 70 на 100 милиарди долари, вклучително и претворање на Турција во регионален центар за дистрибуција на руски газ. Сепак, некои наблюдувачи велат дека таквиот потек ќе ги подкопа напорите на западните сојузници на Турција да ја исклучат руската енергија од меѓународните пазари. Рускиот и турскиот лидер во Сочи разговараа и за плановите на руските компании за изградба на втор нуклеарен реактор во Турција. Средбата во Сочи дефинитивно покажа дека интеракцијата се зголеми меѓу двете страни, Русија и Турција. И на одреден начин двете се необходни една на друга. Тие продолжуваат да соработуваат. Продлабочувањето на економската соработка меѓу Русија и Турција, велат некои аналитичари, се заканува да ги заостри врските на Анкара со нејзините западни сојузници, додека тие се обидуваат да изолираат Москва и најверојатно ќе ги уништи нивните надежи за прекин на билатералните односи на Ердоган со Путин.